Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата на Република Македонија прави чекор за сериозен пробив кон евроатлантските интеграции, после големиот долгогодишен застој на државата. Ова денеска е планот 369, што отвара перспективи на Република Македонија и на граѓаните кон Европската Унија и кон НАТО, и кои што значително ќе го подигнат квалитетот на живот во државата. Тоа што владата го создаде овој реформски документ, значаен за иднината на Македонија, само месец по формирањето, и како што ветивме, отворено, инклузивно и транспарентно, со сите засегнати страни, ја покажува нашата силна определеност да бидеме максимално одговорни кон обврските што ги презедовме. Република Македонија да биде почитувана држава на достоинствени граѓани, Македонија за сите. Еве, оттука и почнуваме. Ова е почетната точка. Планот 369 на итните реформски приоритети, што вчера го усвои Владата на Република Македонија. Планот го насловивме 369, затоа што ги означува наредните временски точки на нашето заедничко придвижување напред. За три месеци треба да ги заокружиме првите реформи. Целта ни е до одржувањето на локалните избори да обезбедиме аргументација за Европската комисија, да ја отстрани условеноста на препораката за почеток на предпристапните преговори. За шест месеци планираме да го заокружиме вториот реформски круг. Целта ни е до Советот на Европската Унија во декември 2017 да покажеме сериозни резултати во повеќе области, што ќе ја зацврстат перцепцијата за Македонија како сериозна земја кандидатка за Европската Унија. За девет месеци имаме намера да ги имплементираме третиот круг на реформи, за до следниот извештај на Европската комисија за Македонија да ги насочиме земјите членки на Унијата кон дискусија за утврдување на датум за предпристапни преговори на Европската Унија со Република Македонија. Ова очекувам во брзо време да ги обезбеди перспективите на Македонија кон НАТО алијансата. Најавувам демократски парламент, реформи во судството, реформи во медиумите, борба против организираниот криминал и корупција, реформи во јавната администрација, реформи во безбедносните служби, услови за фер и демократски избори според препораките на ОПСЕ, ОДИХР и сите други релевантни меѓународни организации, кохабитација со претседателот на државата. Владата ќе продолжи да соработува со граѓанското општество како рамноправен партнер и коректор на нејзините одлуки, со целосно право да учествува во градење на политиките, да сугерира и да критикува. Имаме намера дијалогот на владата со граѓанското општество да биде континуиран, транспарентен и целосно инклузивен. Ќе овозможиме опозицијата да се вклучи во спроведувањето, надзорот и консултациите околу мерките во планот, како и сите други поединци, групи, партии, организации, експерти. Сите реформи сакаме да ги направиме на принципиелна основа, низ темелно согледување на состојбите и систематско решавање на проблемите, а не избрзани или половични решенија. Тоа ќе бидат суштински промени во корист на секој граѓанин и затоа подаваме рака кон сите. Одлучни сме да работиме низ принципите на вклученост, правда и правичност. Овие реформи за кои што зборувам се потребни пред се заради нас, како граѓани и како држава. Сега постои политичка волја за овие промени. Како премиер кој ја предводи оваа општествена акција што ја отворивме, апелирам. Се работи за иднината на Република Македонија, за иднината како граѓани и иднината на нашите деца. Нашата работа почнува сега. Напорите повикувам да ги удвоиме. Имаме вистинска шанса Македонија конечно да ја извлечеме од долгогодишната криза и суштински, еден по еден, да ги решиме длабоките проблеми. Сегашноста да не ја испуштаме. Ова е момент на позитивна клима и енергија, што низ заеднички досегашни напори допре и до Брисел и демократскиот свет, кои што сакаат да ја поддржат Македонија. Тоа води кон наш заеднички напредок. Тоа води кон квалитетен живот на сите во Република Македонија.